Старите салонитни водоводни цевки во градот се менуваат со нови полиетиленски. Од локалната самоуправа велат дека во тек се активности за промена на водоводната мрежа на седум улици во градот. Проектот за нивна замена е финансиран од страна на Европската инвестициска банка. Истиот општина Велес го реализира заедно со јавното комунално претпријатие Дервен. Се работи за продолжување на поставувањето на водоводните линии низ нашиот град, негде во изминативе 3,5 години, заклучно со овие 3 километри, имаме поставено повеќе од 27 километри, односно повеќе од 27.000 метра водоводни линии низ нашиот град. Вредноста на целокупниот проект изнесува 9 милиона денари, реализацијата се врши по претходно обезбедена техничка документација и секако дозвола за одобрение за реконструкција, односно оној дел кај што има градба. Во оваа фаза, значи, се заменува главната водоводна линија, за да одма потоа продолжиме во текот на наредните месеци со секундарните водоводни линии. Во моментов активности за замена на водоводните линии се вршат на улиците Васил Главинов, Партение Зографски, Мицко Козар, дел од улицата Благој Ѓорев, Рилски конгрес, Киро Ќучук и Гемиџиска. Според градоначалникот Чадиев, промената се врши поради чести дефекти кои се јавувале на водоводната мрежа, но и по барање на самите жители. Ќе го решиме трајно водоснабдувањето, односно подобрување на водоснабдувањето, ќе го решиме трајно за повеќе од 1000 фамилии на овие седум улици. По завршувањето на приклучоците ќе пристапиме кон реконструкција и на самите улици, односно онаа што е отворено ќе биде затворено, за да можат улиците да бидат комплетно санирани токму како што е планирано. Сето ова ќе го работиме заедно во соработка со јавното комунално претпријатие Дервен и дефинитивно на целиот овој потек од 3 километри ќе немаме повеќе дефекти, бидејќи они се дадени како најприоритетни улици каде што често пати има големи дефекти. Чадиев информира дека работите на промена на старите водоводни цевки низ градот ќе продолжат и во првите месеци од следната година.